Доцнам зашто бе физички нападнат од затворски службеници, рече обвинетиот во рекет Бојан Јовановски, привлезот во судницата обраќајќи се на новинарите. Од кого и како бил нападнат, јавноста немаше можност да слушне, заради тоа што рочиштето кое почна со 20 минути за доцнување, се затвори за јавноста поради емитување на аудио снимка на Зоран Милевски, која е оценета како материјал со приватна содржина. Канал 5 го контактираше директорот на затворот во Шутка Есат Рахич. Тој тврди дека напад немало, а целата ситуација се случила затоа што Јовановски утринава бил нервозен и не дозволувал да му стават лисици на рацата, кога службениците, постапувајќи по правилата, требало да го спроведат во судот. Рахич кажа дека ќе го истражи случајот, но дека во изминативе 7 месеци никогаш немало отстапување од процедурата. Јовановски и Катица Јанева, кои се обвинети во овој предмет, во кривичниот суд го слушаа материјалот кој го снимал сега осудениот Милевски. Ова е трета снимка од него, а која ја изведува обвинителката Вилма Русковска. Јанева и Јовановски вчера побараа оваа снимка да биде емитувана јавно. И двајцата беа согласни дека овие разговори ќе откријат релацијата што Боги 13 ја имал со Милевски, како и тоа дека бил изманипулиран. Во овој контекст Јанева посочи дека доколку јавноста ја слушне снимката, ќе добие поинаква слика за целата постапка за рекет и дека ќе биде даден одговор на тоа кој манипулира, кој нуди подкуп, кој нуди рекет. Но пандорината кутија, како што Јовановски ги нарече овие разговори, ќе остана тајна за јавноста. Наследното рочиште кое е закажано за во понеделник, треба да се изведуваат материјали од посебни истражни мерки, со што завршуваат доказите од обвинителството.